Дали има докази или нема, ќе одлучи судот. Не е нити на обвинителството, нити на одбраната, односно обвинетите. Тоа што Трајко Велјановски и Спиро Ристовски изјавија дека се жртви на политички прогон, тоа е нивно мислење и се надевам дека тоа мислење ќе го поткрепат со нешто. Дали ќе може дел од во едниот говор да ни го кажете? Кој дел? Од вашиот воведен говор, почетокот еве, тоа што го Не знаете, од Груевски. Обвинителството ќе докаже дека обвинетите кои седат во оваа судница изготвиле план со намера за загрозување на уставниот поредок и безбедноста на државата, со акти на насилство да спречат мирно примопредавање на власта, како резултат на што се случи настанот на 27 април 2017 година, познат како Крвавиот четврток. За да се добие комплетна слика за овој настан, треба да замислите мозок. Секој од сега присутните обвинети претставува една коцка. Доколку фали една коцка, мозаикот е непотполн. Токму нивните поврзани и усогласени дејствија го претставуваат тој мозаик.